И кочанските пензионери на новиот протест бараат линарно зголемување на пензиите од 5000 динари. Посочиот и до сегашните 3500 ги изеде инфлацијата, па затоа сега ќе бараат сума по висока за 1500 динари. Остануваат на тоа минималната пенсија, да биде од 18 до 20 000 динари. Остануваме сега при барањата наши 5000 денари линеарно на сите, пошто во наградата на пензијата на сите до сега створена една разлика, барем да се одржи таа разлика, а не процентуално. Може да го земат грчкиот модел. Грчкиот модел ковика, да речеме 15% од до 15.000 денара, од 15 до некоја ставка таму 10 и нагоре 5% покажуваме. Неќе добро не мора. Меѓутоа остануваме реков на барање 5.000 денара. Пензионерите посочија на иселувањето на младите и велат дека тие остануваат како последен браник на исполнувањето на нечи жилби. Повторно подсетија на високите трошоци за живот и недостатокот на животен стандард. На работа сите не мачи. Сите ние пензионерите во просек од 2 до 3 и повеќе илјади денара даваме само за здравје, заштитување, односно за лекарство. Друга на работа, сега доаѓа грејна сезона, да се запрашаме дали имаме сите дома дрво, дали имаме сега да се ставиме земница дома, со 12-13 илјади, не да напаѓаме некој. Ние не реков, не бистреме политика. Ние сме смртници обични. Порано беше ни, поминавме еден период, кога транзиција, бевме падени на улица, затварани се фабрики. 2001 година, случини се војна, стресови, предходен стрес, нареден стрес. Минатата недела 5000 денари побараа и штипските пензионери, а следниот протест го најавија за 11 октомври.